И поздрав, драги мои, добродојдовте во уште едно мое ново видео. Јас сум Ивана, а денес ќе ви снимам еден мал мини влог, каде јас и Давид ќе патуваме заедно од Скопје за Велес. Ќе ве носам најверојатно со мене на заболекар, бидејќи имам проблем со осмицата. Треба да ми се вади. На истата таа имам сега и оток. Можеби ме приметувате малку поголема во десниот образ. Не сакам заболекари, не сакам вадење на забови, ама што е тука е, сега го чекам Давид да се врати од работа, да ручаме и да тргнеме за Велес. I'm unstoppable. I'm a fighter with no brakes. I'm invincible. И еве сме, конечно си дојде дома. И сега одиме на колата на сестра ми. Она ќе не носи за Велес и дефинитивно, како што стои во најавата, ќе ве носам со мене на заболекар. Посакајте ми среќа. Со среќа, со среќа. Се гледаме понатаму во видеото. И, драги мои, пристигнав во Велес, дома сум. Не можев да ви снимам на заболекар што правам и како се одвиваат работите, зашто стварно имам многу болки и ми беше мака и да снимам. Зоки, еве го Зоки. Еве го Зочко. Еве го Зочко. Еве го Зочко. А сега во продолжение ќе правиме вечера, ќе правиме макарони. Да? Што покажа? А, добро. Не. Не копам носе. Не да си копаш у носе. Ао, ама носе носиш те. Копам у носе, леле. Копам носе. Кама копам носе. Тоа срамота да си копаш во носот. Кој друг копа у носот? Ете. Копам мате носе. Каде као петкере? Да става на YouTube како си го копаш носот. Да. Каде као петкере? Јас кедам. Каде јас кедам? Каде копам носе? Каде? Не. Каде, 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 каде? Па тоа не е употребно да како си го копаш носот. Не, не, тука, тука, копам носе. Не можеш да си го копаш носот. Нема сам. Што ќе јадеме сега? Макарони. Макарони. Ајде да направиме макарони. Кесенце, пак ќе ти давам. Откако слатко си се изнагушкавме, Давид легна малку да се одмори. Мене макароните ми се веќе сварени и готови и ќе започнеме со нивна подготовка. Еве го Матеј, сега ќе се збунам. Треба ще. Голем дека. Треба. Кој пие со кафе? Тоа е мое кафе. А, ба да, да, да. Иначе, макароните ќе ги правам во рерна, односно потпечени со кашкавал и јајца. Јајца. Ако дета? Да, ајде. Кашкавал и јајца. Јајца, окей. Ја. Тоа би изгледало некаде овака. И сега иде во рерна. Веќе малку загреана рерна. На 210 степени. За да ми биде побрзо. Во сад скршив две јајца кои ќе ги надополнам со кајмак. Неколку лажици кајмак, сушен макдонос, црн пибер, мускатно оревче, мускатно, како да се вика, црн пибер и вегета. Тоа ќе го прелиеме врз запечените макарони. За да бидат посочни, да не бидат многу суви, ќе ставиме и хопла. И ова е крајниот резултат на макароните. Убаво е? Да. Добро се. Нема кај се направи. Кој пренајубаво јаде? Инена. Инена. Си лежите, а? А? Си лежите? Си лежам срце, не. Убаво ви е вас? Супер се најадовме. Супер те даеме. А ја ваква ќе бидам мртва, колку можна, кога не можам да гледам. И луѓенца, што се однесува до ова видео, тоа би било тоа, јас не можам веќе, значи, да си стојам на нозе. И сега ќе ви го оставам Давид да ви го направи видеото, а јас ќе одам да се легнам, да се спијам и се гледаме утре со ново видео. Бај!